Автобусите на ЈСП утре нема да излезат на улиците на Скопје, доколку денеска до 14 часот на возачите, сервисерите и одржувачите не им биде исплатена септемвриската плата. Ова денеска го соопштија трите репрезентативни синдикати, кои спратија порака и до менеджментот на град Скопје и до владата. Доколку денеска во 14 часот не се исплати нашата редовна плата, возниот персонал и одржувачите и сервисерите на автобусите утре нема да започнат со своето работно време, затоа што и они и нивните семејства се гладни. Очекуваме во текот на денот да се ажурира релацијата влада град Скопје и платата денеска да се исплати. Синдикатите на ЈСП информираа дека на 7 октомври ја известиле градоначалничката на град Скопје дека доколку на 15 октомври не им биде исплатена плата, ќе има прекин на работата. Ниту од менаџерот, директорот на ЈСП Скопје, ниту од градоначалничката немаме никаков одговор. Значи, известени се на време, меѓутоа нема одговор од нив. На протестот добија поддршка и од председателството на Сојузот на синдикати на Македонија. Апелирам и до градоначалничката и до централната власт да ја сфатат сериозно работата и да ги исплатат платите, бидејќи ние не екзистираме освен од нашите плати и за нас тие плати живо значат. Од менеджментот на ЈСП за протестот и барањата најавија дека ќе излезат со реакција во текот на денот. Возачите, сервисерите и одржувачите на вработени на ЈСП кои денес излегоа на предупредувачкиот протест, соопштија дека ова не е единствениот проблем кој го имаат, туку се соочуваат со низа проблеми, како непрофитабилно предпријатие во оделот на одржување на автобусите.